Од пред само неколку дена, јавноста имаше можност да се запознае со книгата „Што ако не постоеше полна месечина“. Автор на ова интересно, младешка, креативна и пред се искрена емоција е 17-годишната ученичка Мила Кралева. За неа, рецензентката на книгата вели дека напишаното е водено од мотото дека љубовта може да се запознае само кога ќе се доживее, со оглед на годините, кога Мила осознава за оваа трајна вистина. Од секогаш сакам да пишувам, љубовта е она кое што секогаш ме инспирирало, па и тоа е главната тема која превладува во моето дело. Колку долго во себе ја компонираше идејата за книгата? Бидејќи од секогаш имам некаква идеја за да пишувам, овој пат оваа идеја дојде толку спонтано и едноставно една вечер зедов да пишувам и идејата дојде сама од себе. Личностите и случувањата се имагинарни, но тие се веќе реални. Што беше пресудно за таа да се одлучи и во неа да созрее потребата да напише книга? Пресудно беше тоа што освојував многу награди до пред ова дело и едноставно луѓето околу мене, моите најблиски, ме мотивираа, охрабруваа и на крај се случи ова. Чувствуваше ли младиот автор, освен предизвик, и страв од јавните реакции? Чувствував страв затоа што пишуваш, но не знаеш дали твоите чувства ќе допрат до нечие туѓо срце, дали твоите мисли ќе може да претстават слика во главата на луѓето и чувствував страв дали ќе им се допадне, но сепак успеав да го победам, затоа што желбата да пишувам беше многу поголема од самиот страв. Мила за себе вели дека носи творечки и уметнички порив. Има ли свои авторски идоли и кој вид литература ја инспирира? Најмногу сакам книги во кои што превладува љубовта. Многу пати се имам сретнато со Горјан Петревски, кој што твори најмногу за љубовта, па можеби читајќи ги неговите дела, бев на некој начин инспирирана за љубовта да биде главна тема и во моето дело. Кои се следните планови на Мила? Проза или поезија е следниот нејзин авторски чекор? Со поезија добивав многу награди, но секако прозата ми е поголем предизвик за разлика од поезијата, па мислам дека повторно проза. Со оваа книга Мила Кралева покажува редок талент, зрелост, креативен авторски ритам. На едноставен начин ја сервира филозофијата на животот, која пред се искрено е инстинкт. Мила Кралева е ученичка во трета година во гимназијата „Славчо Стојменски“ во Штип и е со куфер полн со иднина.